имаме одговорност кон семејствата на загинатите да им покажеме дека сме научиле нешто и дека ова што ни се случи еднаш како голема трагедија нема да ни се повтори. Јас работев во Кочани и ги држав групите за поддршка, така што мислам дека треба повеќе време да закрепнеме, ајде така да се изразиме, во однос на тоа колку сме научиле како општество, со оглед на тоа дека се уште нема некаква разврска каква што очекувавме сите ние за тој случај. Мојата цел овие 3 дена беше да зборувам за психолошките аспекти во ситуации на криза, во ситуации на траума, од аспект на пристапот на новинарите кога известуваат за вакви теми. Можеби младите подобро ја сватија трагедијата со оглед на тоа дека проблемот во ова што ни се случи и се што се случуваше понатаму се возрастните. Генерално никој не може да биде подготвен за ваков тип на траума. Зборувам нели од лични аспекти во ситуации кога ние очекуваме дека ќе ни се случи некаква семејна траума и нели се третира како да ние сме подготвени за тоа, сепак кога ќе се случи настанот ние не можеме да бидеме целосно подготвени, односно да се изолираме од реакциите кои што природно следат понатаму. Беше целта да исто така го вметнам делот за граници, кои што се важни да ги имаат они како идни професионалци новинари, речник, кој што може дополнително да влијае негативно на жртвата преку приказната која ќе ја спремаат. За мене изненадувачки беше одлична нивната реакција и како го примија мојот дел.